Врз основа на член 47 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисија за спорт, млади и рекреација на Советот на Општина Битола на ден 25.10.2022 година, денес, со почеток во 14 часот, со предлог на следниот дневен ред. Прва и единствена точка на дневен ред, одлука за дополнување на одлуката за свикување на собрание на акционери на Акционерско друштво ФК Пелистер АД Битола. Претставник од Општина Гордана ќе ни образложи точката. Гордана, повели. Фала, претседателе, почитуван претседателе, почитувани членови. Во врска со одлуката за дополнување на одлуката за свикување на собрание на акционери на ФК Пелистер, имаме само дополнување во член 1, каде што вели: во одлуката за свикување на собрание на акционери се додава нов став 3 кој гласи: претставникот е овластен да предложи, да утврди како кандидат и да избере членови на органите на управување. Оваа одлука се носи за, нели, избирање на членови во органите на управување. Само тоа е измената. Благодарам, Гордана. Колеги, прашања? Колега Корлевски, повели. Кратко, дали може само, Гордана, да ни објасниш, претставникот, значи, ќе ги избира членовите врз основ на она што ќе биде предлог на советот, комисијата или пак можеби некој приватник или така работи што е заинтересиран за акциите, зборам за во иднина, значи, дали можеш тука да ни објасниш околу таа работа? Што би значело тоа, да речеме, во случај на купувач на акциите на ФК Пелистер, дали тој претставник, бидејќи се додава тоа, ќе преговара тој или ќе преговара, пример, градоначалникот или така натаму? Во врска со одлуката која што претходно ја донесовме, не е свикано сѐ уште собрание на ФК Пелистер, значи сѐ уште се води старата управа. Со оваа одлука, значи, прво ќе се направи нова управа, а понатаму, нели, доколку има некој јавен повик или дојдат акциите на продажба, тоа секако дека е нов процес кој што понатаму вие сигурно на совет ќе го донесете. Не, не е поврзано со никаква продажба, туку поврзано е само со нова управа на ФК Пелистер, каде што општината е 100% акционер. Благодарам. Некој друг прашања? Бидејќи нема прашања, ја ставам точката на гласање. Значи, точка на дневен ред, одлука за дополнување на одлуката за свикување на собрание на акционери на Акционерско друштво ФК Пелистер АД Битола. Кој е за, ве молам да крени рака. Точката се гласаше со четири гласа за. Благодарам, со ова ја затвораме комисијата.